9 мај. 1926, Американците Ричард Брет и Флојд Бенет први го прелетаа со авион Северниот пол, што беше голем подвиг за младата недоволно сигурна авиација. 1945, во Берлин, нацистичка Германија го ратификува Актот за безусловна капитулација, потпишан во Ремс, Франција, на 7.5.1945 година. Победата на антихитлеровата коалиција се одбележува на 9 мај како Ден на победата над фашизмот. 1947. Во Скопје, во Македонскиот народен театар е прикажана првата оперска претстава на македонски јазик, Кавалерија Рустикана, или Селска чест, како што било запишано на првиот плакат, од италијанскиот композитор Пјетро Маскањи. 1978. Во Рим, во автомобил е пронајдено телото на поранешниот италијански премиер Алдо Моро.